Кога ќе загубиш блиска личност, светот не престанува, но за тебе сѐ се менува. Луѓето околу тебе продолжуваат со своите животи, но твојот останува заглавен во празнината што ја остави таа личност. Деновите минуваат, но некои моменти се повторуваат како ехо, омилената песна што случајно ќе ја чуеш, познатиот мирис што ќе те врати во времето кога сѐ беше поинаку. Во почетокот, болката е како тежок товар што не можеш да го симнеш од себе. Секој здив е потсетник дека нешто недостасува. Луѓето ќе ти кажат дека ќе помине, но вистината е дека не поминува, само учиш како да живееш со неа. Со текот на времето, таа болка се претвора во тивко сеќавање, во топлина што ја носиш во срцето. Понекогаш ќе посакаш уште еден разговор, уште еден поглед, уште една прегратка. Ќе има моменти кога ќе се насмееш, а потоа ќе почувствуваш вина затоа што животот продолжува. Но, токму тоа е вистината, продолжуваш, не затоа што забораваш, туку затоа што љубовта кон таа личност е дел од тебе засекогаш.